Измените на изборниот законник остануваат блокирани во собранието. Дали денеска ќе има нов обид за постигнување договор? Ивана Соколович најдова од собранието известува на оваа тема. Ивана, какви се најавите? Така ДСП пропаѓа обидот и денеска да се сретнат координаторите на партеничките групи во обид да се постигне некаков договор за да се одблокира на постапка со носењето на изборниот законник. Сепак последните најави брифинзи кои што ги добивам и од ВМРО ДПМН и од СДСМ е дека е договорена средба за утре, така да за утре ќе се очекува нов обид за да се испеглаат разликите помеѓу партеничките партии, политичките партии овде во парламентот. Според најавите средбата би се случила помеѓу 10 и 11 часот, но сепак од двете страни велат дека точниот временски период ќе се знае во текот на денот, но она што е јасно дека ВМРО ДПМН и на оваа средба ќе оди со јасните позиции дека се подготвени да прифатат се што ќе посакаат останатите политички партии, но нема да дозволат она барање за кое што притискаат СДСМ и Левица во однос на гласањето на диаспората да биде вака третирано како што тие бараат, како и за делбата на буџетските средства. Пред малку заврши брифингот на првиот човек на парламентот Африм Гаши. Тој со новинарите вели дека оваа работа ја остава на партеничките групи тие да се договорат, тој да го организира евентуалното продолжување на целата расправа и до пленарна седница. Во моментов закучена и работата на матичното тело, на матичната комисија со оние над 13.000 амандмани поднесени од СДСМ и Левица. Од собраниските служби велат дека истите се преведуваат, но точен тајминг кога би можела оваа комисија да продолжи со работа за сега нема. Последните информации како што реков се дека за утре ќе се прави следниот обид да се надминат разликите, но од опозицијската СДСМ пред малку во комуникација ми кажаа дека на оваа средба повторно ќе одат со нивните позиции, немаат намера да отстапат и покрај понудите кои што ги испратија од власта и лично премиерот Мицкоски, кој што вели дека е подготвен на компромис само да се дозволи електронското гласање на диаспората. И спикерот Гаши е на ставот дека треба да се дозволи електронско гласање на диаспората. Тој вели дека доколку државата може да обезбеди механизам кој што ќе нуди безбедност и тајност во гласањето, не би требало да има проблем на истото да биде спроведено, па вели дури тоа треба да се спроведе овде во Македонија. Неговиот став во однос на целиот овој процес со изборниот законник е тоа што тој вели дека од онаа првична идеја која што беше да се донесе изборниот законник се избегало од фокусот, затоа сега партиите си наметнуваат нови барања со цел да се блокира ваквото носење на изборниот законник. Според него тој треба да се донесе со консенсус, а доколку не биде донесен, тоа е веќе одлука на мнозинството која што вели нема да ја коментира. Ова е околу последните информации за изборниот законник и само ќе споменам дека во однос на она агенда на парламентот која што ќе имаат до крајот на овој месец пред партениците си клучни работи во однос на реконструкцијата. Веќе на 13 јули е договорена седницата на која што ќе се гласа поединачно за секој нов министер. Расправата ќе биде 2 дена како што е пропишано во деловникот. Според најавите на Гаши во тек е и општата расправа за ребалансот на буџетот. Веќе од 8 месецов треба да започне и амандманската расправа. Според последните информации кои што ги споделја собраниските служби, поднесени се 224 амандмани за ребалансот. Најголемиот дел од нив е ДУИ со 90 амандмани, 78 СДСМ, 51 Левица и 5 амандмани од ВЛЕН. Според најавите треба да се одржи седницата за опозицијски прашања, како што добиваме информација од режијата подготвена и изјавата од ВМРО ДПМН и нивниот став околу целата постапка со изборниот законник. Венко Заев и Социјалдемократскиот сојуз се спротивставуваат на решението македонската диаспора да гласа во што поголем број. Како ВМРО ДПМН предложивме тоа да биде по електронски пат или пак по пошта.
Овој предлог беше одбиен од страна на Венко Заев и Социјалдемократскиот сојуз, затоа што кај ни владее страв за тоа дека граѓаните кои ја напуштија државата во периодот на нивното владење нема да ја поддржат нивната политика, а со тоа ќе доживеат уште поголем пораст на следните претседателски избори. Од друга страна пак, Апасиев и Левица, и покрај тоа што добија прифаќање на своите предлози во делот на финансирањето на изборните кампањи, тие не го потпишуваат договорот кој беше граден со месеци меѓу сите политички партии, за да се представат пред јавноста како партија со која нема преговори. Да, ова беа од партиските реакции, останатите ќе ги собереме во текот на денот во следното издание на вестите, а последната информација е дека за денеска нема да има средба овде во парламентот, таа е најавена веќе за утрешниот ден, во обита координаторите на претеничките групи да ги испеглаат разликите и да се добие консензус или компромис во однос на носењето на изборниот законник. Деспина. Иван, јас благодарам за овие информации пренесени во вестите, секако остануваме да ја следиме оваа тема и во текот на денот.